Ален Рустемовски да го покаже својот потенцијал до максимум, а со тоа и на публиката и на гледачите да уживат и да покаже она што ние нели го говориме цело време, дека е наша најголема боксерска звезда. И ако биде сето тоа така, тогаш тој би требало и да е освојувачи на златниот гонг. Победникот од овој меч. Така, вака според паровите и според тоа што може да кажеме пред почеток на борбата, но да започне борбата и да видиме што ќе се случува. Започнува борбата помеѓу Ален Рустемовски Македонија и Јозеф Тафер Англија. Повторно имаме контра гард кај англискиот боксер, односно леворак боксер кој посилно удира со левата рака. Нашиот Рустемовски во нормален гард, деснорак. Предпоставувам англискиот боксер ги знае сите информации за Ален и затоа ништо не остана случајност, многу сериозно тргна уште на почетокот на борбата. Сконцентрирано и одлучно, но Ален има искуство. Искусен и да и знае. Борби и ова 2025-та. Ќе би требало да знае да го избоксува овој меч како што треба. Тоа е неговиот стил. Да, со рацете доле. Добро, да, понекогаш доле, знае да застане во гард и контра ударите се некоја негова одлика и посилно оружје. Вака може да видиме дека има, мислам дека висина малку повисока од својот противник и подолги раце, така да со директите може да распари, што да се рече. Да, сега гледаме добра борба, интензивна, со многу ритам и со многу одличен напад. лев аперкат и десен директ на Ален. Повторно серија, не толку силни удари, но сепак е дел од она што треба да биде поен, може. Тоа што некогаш го спушта гардот, го чини некој удар Ален, но да се надеваме нема да биде некој посебен удар. Иако ова е лесна категорија до 60 килограми, не би требало да има толку силни удари, но се случувало и во овие категории да има некој мехутер со потежок удар, така да Ален треба да биде повнимателен малку со гардот. Но тоа е неговиот стил на борба и затоа е специфичен и за гледање, интересен. Така е. И го прави посебен на некој начин. А и делува физички одлично подготвен. Точно така, во првата рунда се виде дека има добра физичка подготовка. Тоа го потенцираме за нашите боксери, пошто нашите знаат некогаш да утнат работата околу физичката подготвеност, додека кај другите, односно кај англиските боксери нема промешување, тие секако се одлично подготвени и воопшто не ни тргаат на турнир или на прерување ако се неподготвени. Колку е напорно за Ален Рустемовски овој меч, примислав затоа што доаѓа од У23 европскот кој заврши неодамна, доста мал период на рекуперација, да речеме, вака од боксерски аспект. Па неколку дена, до недела дена се доволен одмор за повторен настап, а под услов да веќе од претходно имаш добра подготовка. А Ален имаше добри борби, добар успех. Освен ако нема некоја потешка повреда, не дай Боже, тогаш во делот на подготвеноста може да се истера без проблем и уште еден турнир ваков.
па би го нарекли се полесен турнир, затоа што сепак има Јасно. само полуфинали, финале, не е со некој голем квалитет, тежок. И не би требало да има потреба за она што го кажуваме, нели, физичка подготвеност. Ето и се покажува. Во првата, во втората рунда исто така, без проблем. Да, нема Движење. отстапување од ритамот. Сега во е публиката, ова е мечот кој го очекувавме, ова е шлагерот на денот. Точно така е. Ален е нашата звезда, боксерска, тоа го покажува. Одлична борба. Англискиот боксер подготвен да го издржи сето тоа. Не отстапува. Ален секако пред домашна публика не ни помислува да отстапи и едноставно уживање во боксот. За сега најатрактивната борба на денот и најквалитетната, веројатно, затоа што и квалитетот на двајцата боксери е добар. Ги исполни очекувањата максимално. Крварење од носот кај англискиот боксер, задолжително е да прекине судијата и докторот да интервенира, а некогаш знае докторот и да прекине борбата ако има големо крварење. Во овој случај не е така, тоа е добра, борбата продолжува. Одлична втора рунда. Честитки до двајцата боксери за оваа рунда. Сепак, нели, Ален е подобриот. Мора да признаеме и тоа е добро. Одличен бокс, крај на втората рунда. И можеше да се почувствува, што се вели во воздухот, дека ова е мечот на денот. Оставаме затоа што има уште 2 до крајот, па ќе видиме како сето тоа ќе се одвива, но според досегашните 5, ова е 6-тиот од вкупно 8-те во оваа попладневна сесија. Ален Рустемовски и Џозеф Тарнер едноставно покажа зошто боксот е интересен, атрактивен и кога се следи ваква борба е вистинско уживање за оние кои, пак ќе речем, го сакаат овој спорт, го респектираат и го следат. И уште еднаш се покажува дека Ален Рустемовски е наистина боксерски бисер во моментов на Македонија. Завршни 3 минути. По она што го гледаме на почетокот, ќе следи најверојатно слична рунда како и втората. Барем така наговестува англискиот боксер, тргна во офензива и на се или ништо би рекле, тој знае дека е веќе губитник Во негатива. во негатива оваа борба и ќе се обиде, нели, да направи некој пресврт. Но делува фантастично добро Ален Рустемовски на рингот. Вистинско задоволство е да се гледа како боксува денеска.
Одлично се движи. Браво. Ги избегнува нападите, со движење, со чекор во страна, потоа задава удари, навистина. Одлично издание. А и се гледа по лицето на Джозеф Тарнер како се тоа изгледа на рингот, борбата, боксот, квалитетот на Ален Рустемовски. Повторна интервенција од дежурниот доктор. И влезе очигледно многу мотивиран Ален Рустемовски во оваа борба. Па, знае сигурно дека тоа е, нели, звездата наша. За жал, нели, немаме многу боксерски звезди. Одличен противник, достоен, за да и тој покаже, нели, многу повеќе, затоа што имаше минатата година кога беше случај кога противникот ја предаде борбата и Ален не можеше да се покаже, Да. нели, во право светло и да го покаже она што сака пред своите гледачи, пред својата публика. Овој пат ја добива шансата и не ја пропушта. Ја користи до максимум. И ајде да не изгледаме како навивачи, меѓутоа станува известно дека може да биде носител на златниот гонг. Би требал. Така е. Според до сега виденото. Значи, последен наш носител на златен гонг е Алин Суфи 2023-та, Јасин Јама 2019-та година, Гоцејаневски 2016-та. Примисла, вие имате со фудбалски речник еден хет-трик, 3 титули едно по друго и плюс уште едно 2009-та. Тоа Това се историски момент. годините кога имав подем, да кажем, 98-9-та, 2000-та и 2009-та беше годината на мојот камбек. Потоа ги памтам тие гонгови. А и историјата ги запиша. И секогаш било случај, тоа што треба да биде и на овој гонг, нашиот најдобар боксер или боксерска звезда, да има и некаква солидна борба, како што денески има Рустемовски, и тој да биде носител освојач на гонгот, за да биде печат на сето она што оваа година Го направи. го направи. Па и одскочна даска, што се вели за понатака. The winner of this bout by unanimous decision. Со едногласна одлука боксерот од црвениот агол Red Corner Ален И честитки за Ален Рустемовски, заслужена победа, мора да. Немавме дилеми тука. Ваѓаат оние две атрактивни категории до 85 килограми. Бугаринот Кристијан Иванов против Дивайн Омоџо од Англија. Дивайн Омоџо од Англија, од тајниот сайт Боксинг екипата. Студира и компјутерски науки, англискиот боксер. Ова 2025 го освоил националниот елит шампионат на Англија во категоријата до 86 килограми, тоа со само 18 години, млад перспективен боксер. Ќе видиме на рингот како сето тоа ќе изгледа против бугаринот Иван.